Господине Тренов, како да излеземе од овој уставно правен лаверинт во кој што западнавме по одбивањето на председателот Иванов да се произнесе по законот за употреба на јазиците? Добро, се уште има председателот Ѓорги Иванов да се произнесе и евентуално да го потпише указот за прогласување на законот за употреба на јазиците. Состојбата во државата е исклучително сложена, турбулентна, има незадоволство, има реакции од страна на граѓаните. Мојот став би бил целокупниот овој процес да се одвива во рамките на институциите, со тоа што не го оспорувам правото на граѓаните својот став да го изразат и преку протести. Тоа е уставно, демократско, легално право и се разбра дека можат на тој начин да влијат, да притискаат, одредени работи се променат. Тоа е на работа. Околу процедурата, дали е прекршена или не, натаму околу тоа дали е законот во согласно со уставот, но и во согласно со други системски закони, за тоа треба да расправи Уставниот суд, но инсистирам и на тоа да што е можно побрзо Венецијанската комисија да се произнесе и тие насоки, доколку забелешки, сугестии што ќе ги даде, треба навистина да бидат директно имплементирани во овој закон. Овој закон сега за јазиците се користи за политички поени, за триумфализам, што апсолутно не е тоа потребно. Мислам дека албанските политички партии, носителите на високи функции, треба малку да го намалат интензитетот на промоција, на триумфализам, на бидејќи на тој начин ги разговоруваат страстите кај мнозинскиот, кај македонскиот народ. Така да, мојот апел е сите да настапуваме крајно одговорно, внимателно, се со цел овој процес што се одвива околу употребата на јазиците, на закони за употреба на јазиците, да не излезе од контрола, да не предизвика внатрешни турбуленции и немери кои можат да наруша стабилноста на државата. Како е вашиот личен став? Дали овој закон на вистини беше потребен на држава во овој момент или тој се донесе на овој начин, условно кажано, за мир во коалицијата? Моите размислувања стави околу овој закон е дека ниту опозицијата, ниту пак власта не посветија доволно внимание на решенијата кои што треба да се применуваат. Од тој аспект мислам дека требаше многу посериозна парламентарна расправа, натаму да се консултираат експертите, се разбира непартиските експерти кои што навиваат за една друга политичка партија. Предходно, пред конечното гласане да се достави до Венецијанската комисија, се со цел да се направи закон кој што ќе биде примерлив. Натаму требаше да се објаснат решенијата во законот. Многу малко се објаснува, затоа што мова проценка дека и партијето од власта бега јавно да настапува, да зборуват за содржината на законот. Исто така и опозицијата. Тоа што го направи опозицијата беше само обид за да се блокира процесот на носење на јазикот. Тие требаше да излезе со силни аргументи, со анализи, со стручна подкрепа. Не само не се служуваме со носењето на законот. Во суштина, многу малку направи опозицијата за да се подобри содржината текстот на законот.